14-дневната вонредна состојба завршува во сабота, а партиите сѐ уште се без договор за датум на избори. Владата прави проценка дали ќе бара продолжување на вонредната состојба. Нема најава за нова лидерска средба кај претседателот Стево Пендаровски, откако на двете претходни не беше постигнат договор за терминот на изборното соочување. Власта инсистира на избори од првиот можен термин, кога ризикот на ширење од заразата ќе биде сведен на минимум. Тоа според СДСМ е потребно и одговорно, токму заради здравјето на граѓаните, заради целосен рестарт на македонската економија, но и за заштита на демократијата преку соодветна контрола на владата и обезбедување функционални демократски институции. Затоа сметаат дека изборите се решение, а не проблем. Соодветно време за избори според нив е пред почетокот на летото, посочувајќи го како термин 21 јуни. Брзи избори пак за ВМРО-ДПМНЕ не се решение, туку проблем. Обвинуваат дека со инсистирање на избори во време кога пандемијата сѐ уште не е стивната, се загрозува здравјето на граѓаните. Власта, според нив, уште од првиот момент на пандемијата на коронавирусот води политика наместо конкретни мерки за заштита на здравјето на граѓаните. Остануваат на ставот за избори на крајот на август или септември. Двете партии велат дека се подготвени за консензус и не ја исклучуваат можноста за договор, иако инсистираат да отстапи и другата страна. До крајот на неделата, владата мора да ги заврши анализите и да одлучи дали ќе бара продолжување на вонредната состојба. Одлуката е на претседателот на државата дали ќе ја продолжи, но во контекст на изборите од владата истакнуваат дека според уставот и законите, во оној момент кога ќе се заврши вонредната состојба, продолжуваат сите изборни дејствија кои што беа прекинати поради пандемијата со коронавирусот.